пет групи во изолација и четворица вработени позитивни на ковид-19 од отворањето на градинките во Струмица. Ваква е статистиката во струмичката градинка за два месеца функционирање. Од управата на градинката „Детска радост“ сметаат дека состојбата е под контрола затоа што строго се придржуваат до мерките за заштита од вирусот ковид-19. Значи, во споредба на тоа што се случува во Струмица, зголемените бројки на заразени од ковид, можем да кажем дека градинката вистина добро се држиме, применувајќи ги сите протоколи, сите вработени внатре. На некое, да не кажем, завидувачко ниво во споредба со другите градови и градинките, можем да кажем дека доста малце групи имаме изолирано до сега. Директорот Бубев вели дека капацитетот на градинката е исполнет според препорачаните протоколи, а доколку некое дете остане на чување во домашни услови, се прима друго дете. Во моментов во градинката се запишани околу 500 деца. И сега стално ја пратиме ситуацијата и контактираме со родителите зошто детето не е донесено на градинка, оправданите отсуства на децата од страна на родителите, си ги задржуваат своите места, но има родители кои што и се изјаснуваат дека во овој период нема да го носиме детето, има кој да го дома чува и тие места веднага ги пополнивме и со пријави кои што ни беа додатно стигнати за упис на деца во градинката. За сега е стабилна состојбата и во струмичките основни училишта, каде не е забележан пренос на вирусот меѓу учениците или вработените во училиштата кои што посетуваат настава со физичко присуство.